Има една позната српска крилатица, вели: „Нисам гинеколог, али волим да погледам.“ Е, под оваа српска крилатица се намножија таканаречени доктори во оваа наша козоебина, со дипломи од Мала Речица, Црн мерк од Рим, Тетовски, Шутка универзитет, Штука, не е битно, што студирале, нели, за време на опсада, се преварант до преварант, плус хохштаплери, кој знае од каде, типови кои преправаат оценки, у Индекс имаше еден така, и го открија судија, замислете, бе, си го земал Индексот и со коректор си ги бришал тие лошите оценки, си пишал нови. Судија. Претпоставувате од која партија, да не кажувам, излишно е веќе да кажувам. Значи, тие луѓе немале ни поим каде студирале, што студирале. Битно имаат некое пусулче, фалшно пусулче, дека се доктори, судии, ова, она. Се бараат гинеколози кои женски полов орган виделе само на Pornhub или на X-Video, а треба да лечат сериозно болни пациентки кои си имаат големи маки. Треба да лечат од рак на матка, кој е меѓу најсмртоносните канцери, и веројатно ќе лечат како вие од онкологија, ама кога ќе засера дебело, веројатно повторно со златното ќе ги спаси некоја политичка партија, затоа што нашиве животи не вредат. Поголеми се шансите да цркнеш од наш квази доктор, отколку да те претепа амерички полицаец по грешка, нели, дека си се сунчал премногу. Згоре на тоа, системот на северџаниве предвидел дека докторите гинеколози не ги бираме од најдобрите студенти кои изгинале учејќи, туку ги бираме строго по етнички клуч. Патот до успехот. Етнос. Не е битно колку знаеш, битно етнички какви гени носиш у тебе. Ако си Албанец или Турчин, тогаш си стручњак за полови органи, иако не знаеш ни каде е северен, а камоли јужен пол. За женски, машки, па уште потешко. Најважно е гинекологот да биде Албанец денес. Не е толку важно дали на време ќе ви дијагностицира рак на матка. Еден органи вадел на родилка, а требал само гинеколошки преглед да ѝ прави, шо има везе, бе? Досадно му било, направил преглед, што направил, дај се, си рекол, и дај бе, дај да видам што има под овој орган. Е, овој орган е на погрешно место, бе, што уствари не ѝ треба овој орган. Шо ќе овој вишок е овој орган? Ајде, ќе го извади. Вади. Е, вади тоа. Судија, од друга страна, си правел, нели, како што реков, пиши бриши на оценките од високо рангираниот универзитет во Тетово. Не колку знае, кој факултет го завршил, каде бил приправник, кај кои професори учел, кои му се оценките, туку е најважно да си Албанец, бе. Титула Албанец, квоти, рамковни. Етникумот пред образованието и квалитетот, чист апартхејд, чист. И така. Абе, во камено време имало повеќе ред и морал, бе. А може, знаете што ми текна? Па може и подобро да се поделиме, бе, мајко. А? Секој кај своите. Мислам, извинете, вака ја само прашувам. Па доста се лажеме, бе. Со живото, она буда од лабуда, бе. Заедно ние правна држава не можеме да направиме. Не може. Не велам дека ние Македонците сме подобри, ама дај бе да пробаме. Една година само едните нека водат држава, друга година другите. Кој е подобар, ќе си пружиме рака и подобриот нека земе се. Оти вака, како до сега, не е нарна. Вака озаконуваме апартхејд, противуставно делување, неред. Создаваме услови за вистинска меѓуетничка војна. Еден ден, наскоро, во вашите кина. Ако не се грижи за другите, грижи се барем за себе. Толку ли сте говеда се обратно да правите? И овие возачи, исто говеда. Ма не се паркира кај што ќе се стигне, бе, на тротоари, на зелена површина, на патека за возачи Има луѓе, бе, со посебни потреби, не може да стигнат до лекар заради вас што сте се паркирале тамо, само за да завршите некоја работа. Денес 100 завршени работи од 100 селјачишта го блокираат целиот живот на луѓето во колички, на мајки со мали деца, на стари изнемоштени лица. Јеби га, светот е ваш, бе, го знаете министерот или швалерка му, блиски сте со премиерот, имате врски у сообраќајна полиција, нели, полицијата јаде на ваша сметка, овај, на сметка од ваша фирма. Ево те па, тоа е големо достигнување. Па вие сте, бе, вундеркинзи, колку што Заев е, нели, нобеловец. Бе, овие пешачки, бе, говеда исто. Не се оди по тротоар цик-цак со слушалици у уши, да не може човек да ве помине, бе. Не се цупка ко боксер по велосипедска патека, бе. Ало, бе, баби, немате 20 години што фаќате раскрсница дијагонално преку четири ленти. И тинејџери, бе, ало, бе, не се бутка еден со друг додека поминувате улица кај што нема пешачки премин. Се буткаат еден со друг. Се влечат, сопки си прават, тука коли прајат. Абе, све е отидено, како да ви кажам, без контрола. Возачи, бе, секое поминување на црвено светло е потенцијално убиство. Таксисти, бе, секое сечење на полна линија се води како можност за двојно убиство. Секое претекнување на полна линија може да значи да убиете некој од спротивната насока што иде. Ве боли уво, ќе добиете условно на условно. Ама пак ви кажам, во следните 10 години на адвокатот и на судијата ќе им купите по еден стан за неколку секунди што сте се праеле фраери и што не сте ги почитувале основните, нели, правила во сообраќајот, нели, на улица, на ваму, таму. И овие типки, бе. Говеда. Ако швалерот ви купил кола од со 100, 150, 200 коњски сили, не значи да се шминкате, бе, додека возите, или да ставате кармин ретровизор, вози, става кармин ретровизор и вози. Скрола по Фейсбук. Скрола по Фейсбук и вози. Кога ќе видиш таква некоја ти иде од спротивна насока, бе, ужас ме фаќа. Ужас, еј, ужас. Поише гледа у мобилниот него напред што се случува на ова, на булеваров. И после ќе удрат некоја бабичка или, не дај Боже, дете на пешачки. Затоа што јеби га, била многу ниска, не ја виделе. Инаку ова е жива вистина како оправдување. Дека така се вадел на суд, многу била ниска бабава, не ја видов, јеби га. А што треба, бе, бабава да игра у НБА лига центар? Да биде као Јокич? За да може некои пуфли со Рендж Ровер да ја видат, пошто се они, нели, на високо седнати, со тоа карменото уста вака и да може да ја види. Ама ниска бабава, бе, многу ниска. Значи, сообраќајот не е натпревар, не е психијатрија, не е Гран Туризмо, сообраќајот е транспорт. Од транспортот сите треба да стигнат на дестинацијата безбедни, а не во болница или на гробишта. Ако веќе полицијата знае само да се намести и да фаќа пијани и половината да ги пушта со врски после тоа, тогаш не ни преостанува ништо друго, туку да си го ставиме прстот вака на глава и да си кажеме дали сакаме да си го заебеме животот со непромислени одлуки. Дури и кога ве фаќа еуфорија, издувајте се, бе, на друго место, бе. Бе, не стискај на папуча за газ. Најголемата грешка во сообраќајот е: еј, само овој пат нема никој да ме види. Еј, се, овој Марфиовиот закон вели вака: само тргни, ќе ти стане животот пекол. Ништо не е исто откако ќе згазите човек. Ништо. Фала многу, пријатно.